Истокот за само три дена за семействата во поплавените подрачја во Скопскиот и Тетовскиот регион донираше над 50 тони вода, конзервирана храна 18 тони, околу 25 тони хигиенски средства и 10 тони бебешка храна и средства. Пунктовите во сите општини ќе бидат отворени до крајот на неделата, а доколку има потреба и наредната недела, на граѓаните ќе им биде овозможено да донираат. Општинската организација на Црвен крст ТИП и денес, трети ден, ја продолжува хуманитарната акција за помош на поплавените семејства од Скопскиот и Тетовскиот регион. До сега, значи, сме задоволни од одзивот на граѓаните. Има собрано некаде над 3 тони вода, над 1 тон храна, хигиенски средства, се оно што е потребно за овие поплавени семејства. Освен донации со храна, вода и хигиенски средства, граѓаните активно донираат и парични средства на сметката на Фондот за солидарност и телефонскиот број 143-400. Се собрани над 12 милиони денари на сметката на Фондот за солидарност и телефонската линија која што е отворена за донација, тоа е 143-400. И констатација е дека луѓето избрале полесен начин за донирање, односно преку вртење на телефонскиот број 143-400. Во изминативе три дена на помош за санирање на штетите од поплавите во Скопје, покрет имовите на територијалните противпожарни единици и одделенијата за заштита и спасување, од денес им се приклучија и тимови од јавните комунални предпријатија. Од изутрина во расчистување на штетите од поплавите во Скопје се ангажирани вработените во Штипското јавно предпријатие ИСАР, 40 вработени во водостопанство Брегалница и 10 вработени во комуналното јавно предпријатие Водовод од Кочани. Екипа од 10 вработени во јавното предпријатие Камена Рекон Македонска Каменица, како и општина Чишиново Блешево. Утре рано изутрине Штипската општинска администрација, заедно со градоначалникот примариус магистер Илчо Захариев, ќе замине во Скопје, каде ќе помогнат во расчистување на домовите кои настрадаа во поплавите.